Предпразнично сѐ повеќе се забележува сообраќаен метеж во Куманово. Фреквенцијата на возилата е зголемена. Граѓаните се подготвуваат за празникот, а и кумановците кои што работат во европските држави се вратија дома. Од секторот за внатрешни работи Куманово велат дека полициските службеници се распоредени на терен и согласно своите законски надлежности преземаат соодветни мерки доколку се случи сообраќаен метеж. СВР Куманово континуирано презема мерки и спроведува зајакнати акциски контроли за санкционирање на возила и возачи кои не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Меѓу другото, полициските службеници се распоредени на терен и согласно своите законски надлежности преземаат соодветни мерки доколку се случи сообраќаен метеж. Сообраќајните контроли се пред сѐ да ја подигнеме свеста кај граѓаните и да се зголеми безбедноста во сообраќајот. Секој од нас, посебно во овие предпразнични денови, да се однесува одговорно во делот на сообраќајот, дали се возачите или пешаците, бидејќи сите се учесници во сообраќајот. Во името на секторот за внатрешни работи Куманово, апелирам посебно во овој период граѓаните да се однесуваат совесно и одговорно, со цел сите ние безбедно и смирено да ги поминеме престојните празници. Покрај дневните контроли за санкционирање возачи кои што управуваат возила со брзина поголема од дозволената, кои што управуваат со возило под дејство на алкохол или оние кои што непрописно пристигнуваат, се врши и снимање со така наречениот ноќен радар за санкционирање на возачи кои што управуваат возила со брзина поголема од пропишаната.